Денешното кафе го пиеме со актерот Антонио Ташковски, дипломиран актер, кој верувам дека во продолжение ќе ни раскаже на интересна приказна за тоа како се појави љубовта кон самото актерство, но верувам дека ќе слушнеме нешто повеќе за неговата голема посветеност и страст кон глумат. Антонио, добро утро и добро дојде во нашата утринска емисија. Добро ве најдов. На самиот почеток ќе прашам како ти започнува едно типично утро, дали може би со макијато, еспресо или пак со чај како што можеме да видиме и сега. Еве веќе некое време како решив да го тргнам кафето од секојдневието. Може би има некои 4 месеци. Затоа што еден период претерав со 4-5 еспреса во денот. Прилично многу. Да, и си реков малце ќе го пресечам ова сега тука и добро ми оди. Некогаш знам да сум поспан првите 3-4 сати, ама се снаоѓам добро. Секам да прашам исто така околу работните уврски, односно околу актерството. Која беше главна причина која што те инспирираше да станеш глумец? Па, главната причина можеби не толку активно што се вика, јас ја гледав и ја негував, да кажам, на еден начин. Беше постојано со мене, уште од првите приредби, представи школски. Беше детски сон на некој начин? Во драмските секции. Па, никогаш не беше тоа мојот сон. Не сум од оние деца што јас уште од мал знаев дека ќе видам актери така натаму и така натаму. Ама тоа беше нешто што ме исполнувало и едноставно убаво сум се осеќал на сцена, сум уживал во тоа, но ретко сум помислил дека можеби ќе се бавам со тоа еден ден. Ама, ете, така испадна на крајот дека тоа било нека така поголема љубов што ме направи да одам на факултет да го студирам тоа и да се занимавам со тоа. Какво е чувството да се настапува на самата сцена и како изгледаат тие подготовки пред самиот настап? Така, па еве кога зборуваме конкретно за театарска представа, подготовките се најубавиот дел од процесот. Мислам, нормално представата се подготвува за публиката и најубаво е чувството додека се игра представата, ама и процесот на подготовка е нешто што е навистина незаборавно. Во кој поглед? Па во поглед на тоа што ете, например, мојата последна театарска представа се сретнав на сцена со мои повозрасни и поискусни колеги каде што научив доста работи од нив и навистина има што да се научи од нашите постари и поискусни колеги. Еве да не ги викам постари, само поискусни. И секој нов процес носи нешто ново, буди нешто ново во мене и во секој актер, верувам. И тоа е оној позабавниот дел од патувањето. Иако пак ќе повторам дека секоја изведба, задоволството кое што си го носи е да, навистина е непроценливо. Но кога веќе би бирал театар или филм? Па, не знам дали би можел да изберам, искрено. Немам нешто до сега многу снимано. Си има своја убавина и театарот и филмот. Убавината на театарските проекти е тоа, како што кажав, една долга подготовка, а пак филмот има една друга убавина што за мене можам да кажам, така, кога ќе се спомне филм, прво на тоа помислам дека тоа е нешто што на еден начин вечно ќе трае. Тоа што ќе се сними тој филм, таа серија ќе може да се погледне и за 50 и за 60 години од сега. А театарската представа, да, се снимаат повеќето, можеби и сите театарски представи се снимаат, ама не е тоа да се погледне снимка од театарска представа која што не е секогаш достапна да се најде на интернет. Но верувам театар е потешко. Или грешка сум? Па не би можел сега вака да ги споредам. Дали е потешко театар или филм. Јас до сега од моето искуство и во театар и на камера, и пред камера што сум работел, сум уживал и во тоа. Можам да кажам дека некогаш ми било доста поинтересно пред камера, ама има и моменти во театар кои што навистина ми се драги и не би ги заменил за момент на филм и обратно. А
Како и да, двете ми се драги. Не би можел да изберам. Ако не се лажам, неодамна си дел од кабаре сцената. Да. Кој е тоа искуство? Тоа е исто едно прекрасно искуство каде што знаете во кабарето се измешани и пеењето, и танцот, и глумата на еден начин. Така што тоа е исто нешто што го правам во последно време, последниве 6-7 месеци и искрено уживам во тоа. Мислам, сепак си на сцена, настапуваш. Како гледаш на современата македонска театарска сцена? Дали според тебе има доволно простор и поддршка за младите актери? Во последно време можам да кажам дека има доста светли точки во тој поглед. Освен во институционалниот театар, гледам дека што повеќе и повеќе се развива и независната театарска сцена. Поздрав до сите мои колеги од независната театарска сцена. И мислам, ова сега звучеше како јас да сум од институција. Не, јас не сум дел ни од институција. Ни од некоја независна трупа, но сум имал представа и на независна сцена и во институција. Ама тоа што сакав да кажам, односно прашањето беше како гледам на сцената во моментов. Мислам дека ни доаѓаат допрва подобри времења за сите млади актери. Убаво е да се слушнат. Да. Си соработувал со многумина од твоите колеги, дали можеби има некој со кого најмногу би соработувал? Па искрено имам доста драги колеги, но би сакал така посебно кога спомнам, ми падна на памет Александар Михайловски, мојот колега. Со него секогаш ми е задоволство и да кажам мерак да работам. Што да очекуваме следно од Антонио, односно кои проекти и представи следат токму од тебе? Па сега за сега на повидок нема нешто што може да се очекува, што може да го најавам, но очекувам дека нешто можеби ќе се случи до крајот на оваа сезона. Нема уште многу време, но како и да е, никогаш не знаеме што ќе се случи ни после, ни утре, ама нешто на повидок што би го најавил сега. Во овој разговор немам, ама се надевам дека ќе има за брзо. Доколку има, верувам повторно ќе имаме простор за разговор, вака со едно утренско кафе или пак чај. Или чај, да. Ти благодарам многу за одвоеното време и навистина ми беше драго што имавме можност да слушнеме нешто повеќе за твојата професија. Таман работа, ми беше задоволство.